Почитувани, црната тројка, Заев, Тевдовски и Андјушев, создадоа црна дупка во македонската економија. Катаклизмата која се случува на македонската економија предизвика пад на индустриското производство, пад на просечната плата, раст на цените на производите и трошоците за живот на граѓаните, бркање на инвеститори, енормно трошење на над 350 милиони евра и други катастрофални резултати. Граѓаните веќе ја чувствуваат неспособноста на оваа црна тројка врз свој грб и по својот џеб. Сега и општините ги чувствуваат последиците од незнаењето и катастрофалните економски политики. Владата на СДС, без основ и надвор од закон, скрати околу 8% од парите кои е должна да им ги трансферира на општините по основ на дотации на ДДВ. СДС на овој начин го доведува во прашање и нормалното финансирање и работење на општините, чиј главен прилив на финансии се токму овие средства. Со овие пари, локалните самоуправи градат водоводи, канализации, патишта, даваат услуги на граѓаните и слично. Ништо од ова нема да може да се направи, затоа што црната тројка на СДС, поради својата неспособност, не им ги исплаќа законски утврдените проценти од прибирањето на ДДВ. Владата на СДС, кратејќи од парите наменети за општините, ја прикрива буџетската дупка која ја создаваат со сѐ поголемото задолжување на државата и со несовесното работење. Општините не може и не смеат да трпат и нивното работење и нормално функционирање да се става под знак прашалник, само затоа што СДС не знае да ја покрие својата погрешна политика, од која поочигледни се и последиците. СДС за само 100 дена власт го покажа своето незнаење и негрижа кон државата и народот. Последиците од ова економско цунами, кој за само 100 дена и се случува на Македонија, ќе бидат енормни. Но најлошо од сѐ е што ќе бидат далекусежни. Граѓаните можат и мора да стават крај на ова, пред да биде предоцна. Тоа ќе се случи на 15 октомври, кога граѓаните ќе им испорачаат нов катастрофален пораз на избори и со тоа ќе отворат можност за нови предвремени парламентарни избори, кога и Заев, и Андјушев, и Тевдовски ќе бидат политички дискредитирани и делегитимирани. Ви благодарам.